почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на општина Газибаба. Денес сакам да го претставам новиот концепт на пишување на буџетот на општина Газибаба за 2022 година под мотото „Граѓаните пишуваат буџет“. Целта на новиот концепт е граѓаните на општина Газибаба да имаат можност да земат активно учество во пишувањето на буџетот на општината за 2022 година. За таа цел ги повикувам граѓаните на општина Газибаба во следните седум дена да ги посетат просториите на урбаните и месните заедници, како и просториите на општината и преку пополнување на формулар да ги дадат своите предлози, идеи кои сметаат дека треба да бидат составен дел од буџетот на општина Газибаба за 2022 година. Исто така, граѓаните своите предлози може да ги достават и електронски на официјалната имейл адреса на општината gradonacelnik@gazibaba.gov.mk. Најавувам и ги повикувам сите граѓани на општина Газибаба, кои сакаат своите предлози да ги достават лично до мене и до раководителите на секторите во општината, да дојдат на отворениот ден со граѓани на ден 19.11.2021 година, односно петок, во периодот од 12 до 18 часот во просториите на општина Газибаба. Почитувани, буџетот на општина Газибаба за 2022 година ќе го напишеме заедно со граѓаните и истиот ќе биде најразвојниот буџет во историјата на општина Газибаба. 2022 година за граѓаните на општина Газибаба ќе донесе реализација на голем број на проекти со кои општината ќе ја направиме подобро место за живеење. Пишувањето на буџетот на општината во една ваква јавна и транспарентна постапка е првиот чекор кон создавање на отворена општина во која ќе одлучуваат граѓаните. Ви благодарам.